Денеска попладне и наредните два дена на патиштата и во Полог се очекува зголемена фреквенција поради претстојниот празник и особено на оние кои водат кон туристичките центри Маврово и Попова Шапка, како и по долината на Радика. Со цел непречено и безбедно одвивање на сообраќајот, Секторот за внатрешни работи Тетово апелира до возачите да бидат максимално внимателни, да ја прилагодат брзината според условите на патот и да не ги управуваат своите возила под дејство на алкохол, дотолку повеќе што како резултат на серијата дождови коловозите и натаму се влажни и на повеќе места лизгави. Ова посебно се однесува на вечерните и раните утрински часови, а крајна внимателност се препорачува и на патиштата по долината на Радика, каде се можни одрони од камења. На граѓаните кои утре и задутре планираат празнични излети во природа, им се советува да не палат огнови, но и да не фрлаат отпадоци каде ќе стигнат: пластични шишиња, лименки, најлонски ќесиња и друго, зашто секое непочитување на законската регулатива ќе се санкционира со соодветни поднесоци и глоби, предвидени во Законот за безбедност на сообраќајот на патиштата, Законот за прекршоци против јавниот ред и мир и Законот за јавна чистота.